Околу 450 семејства на улицата Стамен Манов во Ромското маало во Кочани повеќе од 15 дена се без вода за пиење. Полнат во шишиња, се снаоѓаат како знаат и умеат, но денеска веќе излегоа и на протест. Редовно си ги плаќаат сметките за вода, имаат водовод, но немаат вода. Веќе од 3 јануари, наваму денеска сме 17, 18, веќе вода немаме воопшто. Значи, ние сакаме да знаеме поради кои причини. Еве, веќе имаме доста вработени, значи, на сите им се стопира од плата, имаме доста луѓе кај извршители, исто и они си плаќаат водата редовно, мислам, и јас вработен во водовод, исто, плаќам и стара сметка и нова сметка плаќам, али не можам да знам зошто само кај ромската популација водата е заоставена. Затоа сакаме одговор да добиеме и што побрзо водата да ни се пушти. Доколку не ни се пушта водата денес, како што збориме, еве со овие луѓе што се позади мене, значи спремни сме да одиме во фабриката за вода што е. Значи да ја бојкотираме. И во најголемиот студ деновиве, тие живеат без вода, а се соочуваат со дефекти, како и сите други домаќинства, пукнати цевки, замрзнати тоалети и на сето тоа и без вода. Реагирале и до комуналното јавно претпријатие Водовод, откаде што добиле одговор дека немањето вода е поради дефект на водоводната мрежа. Дали треба да се бањат, дали треба на веце да одат, да, немаме капка вода, значи доаѓа водата околу 2 сато вечерно време. И тоа имаме, значи, замрзнати и многу големи дефекти имаме, санитиравме нешто вчера, бојлери пукнати имаме, значи они се не онадоа. Бевме онекна таму у водовод, значи, дечкото што работи таму ни објасни добро, вика, вие што сте у горна зона, вика, имате чешме отворени, вика, овај студ, чешме отворени, што на секунда трошете многу. На овие зимски услови нема да имаме вода. Летни услови ич нема да имаме. Летни услови, затоа веќе две, втора, трета година ово и летото секој ден не рестрикцираат. Оваа реакција е последна, рекоа жителите и апелираа до надлежните во Водовод дека ако не се реши проблемот, ќе излезат помасовно и ќе протестираат пред фабриката за вода, се додека не ја добијат. Инаку, не само жителите на Стамен Манов, туку деновиве до телевизијата стигна реакција и од жителите на улицата Пролетерски бригади во Кочани, кои што се соочуваат со истиот проблем и немаат вода со денови. И тие бараат одговор од КП Водовод и надлежните и рекоа дека ако веднаш не се реши проблемот со водата, и тие ќе излезат на протести. Од Водовод за сега не добивме одговор зошто одредени семејства немаат вода со денови.